Двата извештаи, како што се детално, дополнително со сите информации за секој пациент, бидејќи во обвинителство не можете да доставите извештај, туку треба да доставите цело портфолио, посебно за секој пациент. И тоа портфолио се работи, значи тие се многу сензитивни податоци внатре, се работи за човечки судбини, за семејни судбини и затоа тоа е при крај и кога ќе биде дефинитивно креиран целиот фолдер со детали, знаете, вие морате освен клиничкиот момент и административниот, мора и временскиот момент да го дефинирате. Ние информираме за девет случаи, се повеќе случаи. Не, тие девет се тие што се констатирани од двете. Но ние мора да ги информираме надлежните институции за целиот процес, не само за тие девет. Значи, се повеќе. Ние, нели, од почетокот опериравме со колку? 22, 23 да. Случаи. И ние за сите тие 22, без разлика дека тие, дел од нив се нотирани од едната и од другата комисија како процесирани според протоколите, ние мора надлежните институции да ги информираме, бидејќи тие беа дел од процесот на Министерството.